Седмите претседателски избори не донесоа нарушување на изборниот процес, но прикажаа драстична разлика во процентот на излезност во општините во овој дел од државата. Според последните информации од Општинската изборна комисија, до 13 часот во Охрид гласале 23,82% од евидентираните избирачи. Малку повисока излезност има во соседна општина Дебарца, каде на гласање излегле 27,53% од гласачите. Со 33% излезност, највеќе гласачи се евидентирани во најмалата општина во државава, Вевчани. Најмала излезност има во Струга. До 13 часот на гласање излегле само 16% од гласачите. Инаку граѓаните кои ги анкетиравме зборуваат за своите очекувања од идниот шеф на државата. Да се подобри состојбата, да биде мирно, да биде тоа, да има повеќе пари и за пензионерите, и за работниците, и за сите. Живи и здрави да сте. Ајде. Очекувам подобро нешто. Поубо да е. Што можеме да очекуваме? Што е она што ве поттикна вас денеска да дојдете и да гласате? Е, па тоа ми е обврска. Обврска е тоа, мора да гласаш. Очекувањата се многу големи, ама се надеваме дека и од тие очекувања нешто ќе добиеме во нашата држава. И дека и треба на нашата држава идни спортисти зад кои тој ќе застане. Од Општинската изборна комисија велат дека на одредени места имало проблеми со уредот за биометриско читање на податоци. Имавме проблем со апаратите во смисла некаде отисокот не можеше да го чита, меѓутоа тоа се технички проблеми, брзо ги решаваме бидејќи имаме ангажирано лица од информатичкиот сектор, шест лица од информатичкиот сектор се на располагање, значи одма по проблем излегуваат на терен, меѓутоа тие проблеми, бидејќи УБИК-от дава можност за повеќе начини да биде прочитано едно лице, значи дали со отисок, дали со матичен број преку лична карта, пасош, така да се надминаа тие проблеми и продолжи гласањето. Избирачките одбори успешно се справуваат со, како што самите велат, ситните проблеми со кои се соочуваат. И додека во некои општини граѓаните на гладен стомак излегоа да гласаат од зори, други ги чекаат последните часови за да заокружат еден од седумте претседателски кандидати на кои ќе им ја дадат довербата. Сега за сега гласањето се одвива во најдобар ред. Очекуваме поголема посетеност во попладневните часови. Инаку на гласачките места е мирно, нема пријавени нерегуларности, велат од општинските изборни комисии на Охрид и Струга. Но охридската полиција во 12 часот и 15 минути привела 48-годишник со иницијали А.И., затоа што го фотографирал гласачкото ливче на избирачкото место 1271 во Охрид. По целосно документирање на настанот против него ќе биде поднесена соодветна пријава.